за вистинското богатство. Не собирајте си богатства на земјата, каде ги јадат молецот и рѓата и каде крадците ги поткопуваат и крадат. Но собирајте си богатства на небото. Евангелие според Матеј 6:19, 20. Денешниов човек живее во свет во кој успехот се мери според бројноста на парите, на недвижностите и на општественото влијание. Но Библијата преку автентичен опис не призива кон еден друг вид на богатство, имено кон она кое нема материјална вредност. Земското богатство е минливо, времето го троши, а смртта го одвејува. Наспроти тоа, небесното богатство, вкоренето во благоста, милосрдието, стрпливоста и љубовта, останува довека. Па така, вистински богат човек не е оној човек кој има многу, туку оној кој го умножува во себе она што не подлежи на гнилеж. Според тоа, оној кој живее со вера, благонадежност и љубов, притоа искрено простувајќи им на другите, тој уште сега ја гради својата ризница во вечноста. Токму затоа, Библијата на самиот крај од поуката ќе додаде дека нашето богатство е всушност онаму каде што ни припаѓа срцето. Не собирајте си богатства на земјата, каде ги јадат молецот и рѓата и каде крадците ги поткопуваат и крадат. Но собирајте си богатства на небото. Евангелие според Матеј 6:19, 20.